Екипи на Државниот пазарен инспекторат на терен се казнуваат сите трговци кои не ја почитуваат одлуката на влада за намалување на цените на производите. Ама колку ова дава резултат? Граѓаните во Штип кои биле во маркет од утринава или пак во текот на вчерашниот ден, велат дека намалувањето на цените е минимално и за нив речи си неосетливо. Намалено ли? Не е намалено, снимај. Ја гледам по вод се нов е вај. Флаер, да, од денеска гледам цените се огин и пламен. Што да кажеме други? Има многу незнатно намалување на некои артикли. Другите се стоци на истото ниво пред таа мерка да се донесе. А мерката требаше да се донесе, мислам дека малку порано и не со таква најава, помпазна најава, да деа време на трговците да ги автоматски со тоа замрзнување, мислам, ограничување на маржата од 10%, они се врнаа на истите цени што си беа. Мислам дека е толку незнатно, за место не знам, не сум бил, за другото не гледам. Па оти нема. Еден денар и два денара ништо не... Не мена. Не мена, да. Они пред тоа си и качија. Пред тоа си и качија и сега не се усеќа тоа. Дека е намалено. Но што на млекото... на сирењето. Има, нема, мора си боде сметка да си прокараш месецо. Тоа е најважно. Другото, колку да е, денјаќе две, нас не вразува. Повише, помалку тоа. Намалување треба да се бележи кај лебот и белите пецива. Ама за поголем дел од анкетираните штипјани утринава цената на бурекот беше висока. Велат не забележуваат некое значително намалување, кое може да влијае врз нивниот домашен буџет. Треба, тоа 70 денари, четврт бурек, тоа не е нормална работа. Бака, извини, да се изрази. Кога не сум гледал, обично взимам бурек до 70 денари. Така текне ми да апнам, 70 денари. Лебо не е уште намален. А буреко? Не знам за буреко. Лебо вчера не беше намален, 40 денари уште беше цената. А кажува дека било намалено. Ништо не е намалено од јадењето, само претежно е намалена хемијата. Друго ништо не е намалено, од јадење нема ништо намалено. Буреко? Да. Забележате ли дека е намалено? Да, да, да. За колку? Да. За по 50 денара. Инаку пазарниот инспекторат е на терен из цела територија на државата со повеќе од 40 тимови, односно повеќе од 120 инспектори ротирани во различни градови. Толеранција нема да има, посочи директорот Горан Трајковски. Пазарниот инспекторат постапува по законот за трговија, каде казните се високи изнесуваат од 2000 до 10.000 евра, а онаму каде што ќе се применуваат нечести трговски практики, ќе се постапува по законот за заштита на потрошувачи, каде ќе има можности за затворање на објекти, додаде тој во својата изјава. Одлуката се базира на бруто профитна маржа од 10%, а тоа значи дека доколку трговецот на мало предходно заработувал 6% маржа од производот, сега нема обврска да ја намали цената, затоа што е во рамки на предвидената маржа од 10%, што е во согласност со одлуката. Заради тоа некои цени на производите опфатени со одлуката се исти и не се намалени. Производите кои се офатени со одлуката мора да бидат јасно обележани и да ја содржат пропишаната ознака помалку трошоци повеќе за тебе, за да можат граѓаните да знаат за кои производи станува збор.